денес ми представува особено чест и задоволство, што за прв пат кога што сум директор добивам известни возила. Денес добивам возила по проект кој што потекнува од Биро за регионален развој при Министерство за локална самоуправа. Имплементатор на проект е Центар за развој на Североизточен-Плански регион. Ние сме најмногу корисник непречислени изделија, добиваме две моторни возила од типот Dongfeng, че тоа е марката на возило, Mini Truck C32. Тоа се мали моторни возила, чија што основна намена и функција е собирање на смет на непристапни места каде што големите камиони не можат да го соберат. И ова на нас многу ни значи затоа што со тоа ќе ни ја олесни работата за нашите дневни активности кои што ги изнесуваме и до кои што тешко доаѓаме, а со тоа ќе им олеснеме на граѓаните да тој смет стои помалку време. Значи, ваков тип на возила ние во суштина и немаме во фирмата, и се и премиот самиот проект кој што е по програма за регионален развој и опфаќа 8 општина Куманово, во овој случај е Чистота и Зеленово, во тоа влегуваат и општините Катово, Ранковци, општина Ранковци и општина Старо Наговичане, кај што во проектот е уфатено истите да добијат 96 контејнери пропорционално распоределени според нивните потреби, а ЈП Чистота и Зеленово добива две мини трак возила, меѓутоа требало за еден месец да ни пристигне уште едно специјализирано возило кое што врши работи под воден притисок, еден вид на атомизер, меѓутоа станува збор за возило истото ќе служи за перење на самите ивичњаци и одржување изгуб, подобрување на хигиената во самиот град, бидејќи постојат локации тротоари во нашето подрачје кои што со нашите цистерни не може да го опфатат самото чистење на највисоко ниво. Во суштина истиот проект првенствено е наменет за Бистринска клисура и потечението на река Пчиња, затоа што станува збор за тесно грло, бидејќи истите пластики кои најмногу постојат пластики се задржуваат и би привлекли туристи кои секако победувајќи низ тоа подрачје кое што служи за подобрување на развојот, туристичкиот развој. Истите фрлаат отпад кој е недостапен за собирање и нашите камиони не можат во таква состојба да делуваат и затоа овие возила би биле поекспедитивни во тој дел. Јас се заблагодарувам на Североизточен плански регион за овој проект. Ние како ЈП Чистота и Зелено имаме во тек уште неколку проекти и од истите очекуваме да добиваме уште неколку типови на возила кои ќе ни ја олеснат работата и кои ни го зголемат возниот парк. А секако дека главното оно што го очекуваме од општина Куманово и новиот совет на општина Куманово, уште веднаш после прво конституирање да прибегнат кон набавка и не само опремување, до опремување на нашите механизација за да подобрим хигиената на нашиот град. А колку возила имате? Па ние имаме на располагање 20 возила, меѓутоа постојат известни кварови, значи се мачиме со таа работа и тоа е позната состојба. Дел ги правиме, дел веќе се во фаза да и не може да се поправат. Набавката е 1.666.000 денари, значи поединечно секој возило чини околу 833.000 денари. Возила кои се многу битни за чистота и зеленило за јавното предпријатие, а особено битни за хигиената во градот. Свесни сме дека во населените места, особено во населбите, има многу тесни улички во кои што не може чистота и зеленило со овие големи камиони да пристапи, па често пати нашите сограѓани се приморени да се спуштат доле, да ги своите отпадоци, канците отпадоци да ги спуштат по неколку стотици метри, а често пати станува збор за постари луѓе, што значи дека овие возила се апсолутно потребни на чистота и зеленило за да може да се протнат во тие улички и да бидат многу поекспедитивни и едноставно населението да има бенефит од ова јавно предпријатие, да пружи услуга како што доликува.